Значи, почитувани присутни овде, а и оние таму на платформата, чест ми е дека сум дел од глобалната недела на предприемачите. И во контекст на таа недела, нешто што истражував и што сакав да послужи како вовед, беше дефинирањето на тоа што е предприемач и имаше плејада на дефиниции. Меѓутоа, за сите ни заедничко беше дека се поврзани со некаква форма на ризик. Ризик и носење некаква клучна улога, која што во даден момент е инспиративна, во даден момент е иновативна, во даден момент е желба и така натаму, и така натаму. И оно што го размислив јас, беше дека во моментите кога носиме клучни улоги, независно дали се улоги да отворите некој бизнис или се улоги за тоа како да се образувате, како да се формирате во оно што сакате да станете, одлуките, дури и најблиските, како што каже професорката, ние и вашата фамилија, во моментите кога ги донесувате одлуките, ве оставаа да одлучите сами. Најблиските ќе ви дадат совети, меѓутоа ќе кажат, одлучете на крај вие. Нели така и би требало да биде, бидејќи секој треба да се реализира онака како што тој сака. А кога ги донесувате таквите одлуки, односно кога се ноѓете на некаква таква раскрсница, обично се активираат искуството, се активира разумот, дури се активира и гордоста за тоа дали ќе подклекнете или не. И гордоста обично ќе каже невозможно е. Искуството ќе ви кажува ама ризично е. Разумот може да ви каже ама бесцелно е. Меѓутоа се додека во вас постои трзајот на чувството ама да пробам. Значи, се додека вашиот внатрешен глас, интуицијата, бие, како сакате наречите го тој момент да пробате, не се откажувајте и пробајте. Е сега, бидејќи централно темата денеска е наречена «Ако нема пари, создади», јас не заборавив да ви се представам, а јас сум професор доктор Марија Гогова-Самоников, раководител на катедра финанси при економскиот факултет УГД овде во Штип, колешката асистент магистер Мила Митрева и јас сработивме еден концепт кој што мислиме дека е добро да го да ви го презентираме, да го соочите, да го научите и да во вас разбуди елан. Зошто е добро да се изучуваат финансите и каде тие го имаат местото во светот на предприемништвото. За финансите имам да ви кажам дека нема каде ги нема. Може би некој од вас ќе сака да ме негира и ќе каже дека постојат многу на број непрофитни институции, нели, кои шо на старт не тера да мислиме дека нели, нема финанси, нема ми интерес од нив. Меѓутоа, јас ќе ви кажам, не и таму имате финанси, бидејќи и тие институции го работат тоа, прибираат некаква форма на финанси, за да им дадат некаков пат. Значи, може би не во личниот джеб, во джебот, каде што се потребни, каде што имате социјално загрозени категории, така натам и така натам. Доктори? Да, и тие работат. И нивната поента на функционирање е да спасите нечи живот. Меѓутоа работат за на крај да земат одредени примања со кои што се задоволуваат личните потреби, личните желби, лично надоградување и така натаму и така натаму. Значи, врзаноста и местото на финансиите од овде ви кажува колку е централно, колку е важно. А од моментот дека сум професор и доаѓам од образовна институција, имам само
да го кажам ова, а тоа е за жал една американска поговорка и од таа причина ќе можам да ја кажам на англиски, за да ја сватите поентата, која што вели. First learn and then remove L. Значи, за останатите, учете и почнете да заработувате. Листата и на најмладите милиардери е поврзана со некаква форма на образование. Може би секогаш не е формално. Формалното и те како отвара на голема врата широк простор, и да е неформално, е образование. Сега, еве го остапувам просторот на нашата почитувана асистентка Мила, за да ви ги укаже начините на кои што тоа, ако нема пари, можете да ги создадете. Почитувани присутни, како што веќе знаете, моето име е Мила Митрева, јас сум асистент на економскиот факултет. Моите додипломски и постдипломски студии ги заврши во областа на финансиите на Универзитетот Шефилд и моментално сум во фаза на изработка на мојот докторски труд, исто така од областа на финансиите. Пред да почнам да зборувам за начинот на кој што може да се финансираат бизнисите и како да се создадат пари доколку се нема, можам да кажам дека имам и едно практично искуство од областа на фриленсингот, нешто што го зборувавме вчера. Меѓутоа, исто така имам и практично искуство во областа на приватниот сектор, баш поврзано со парите и начинот на кој што тие може да се создадат. Оно што го зборувавме во претходните два дена беше повеќе од областа на предприемништвото и оно што значи самиот поим предприемништво и што значи да се биде предприемач. Меѓутоа, и да ја имате најдобрата идеја на светот, доколку немате финансиски средства, нема да можете да ја реализирате. Токму и тоа е целта на денешната презентација, да видиме на кој начин можеме да креираме пари. Меѓутоа, пред да дадеме еден по-детален осврт на самото тоа, би требало да разбереме и што представува самиот поем финансии. Односно, како што можете да видите на презентацијата, поемот финансии потекнува од латинскиот збор finis, што значи рок на плакење. Всушност, можеме да кажеме дека финансиите може да се анализираат од два аспекти, односно, тие ги анализираат сите парични работи кои што ги вршат не само физичките, туку и правните лица, меѓутоа исто така тие се однесуваат и на сите активности кои што ги води самата држава, од областа на пример на буџетски дефицит, суфицит, даноци и така натаму. Односно можеме да кажеме дека тоа е повеќе осврт на јавните финансии за кои што исто ќе дадам едно кратко објаснување. Со една кратка реченица можеме да сумираме дека всушност финансиите подразбираат обезбедување на парични средства за одредена намена и остварување на една одредена цел. Можеме да кажеме дека финансиите ги имаме во пет категории, меѓутоа тука како што гледате, ги набројувам само првите три, а тоа се личните, корпоративните и јавните, бидејќи сметам дека тие некако се најтесно поврзани со онаа почетна фаза на креирање на например, на бизнис или развивање на некоја предприемачка идеја. Тие може да бидат лични, корпоративни и јавни. Самите термини ви кажуваат дека личните финансии се однесуваат на финансиите на самиот човек или на самата индивидуа, во смисъл на кој начин ќе ги троши заработените средства, дали ќе ги инвестира или пак ќе ги штеди, или пак сака да ги чува понатаму кога ќе дојде за периодот на пензионирање. Корпоративните финансии, исто самиот термин ни покажува дека тоа се однесува на финансиите поврзани со правните лица. Тоа се однесува и на капиталната структура на самите предпријатија, односно тие помагаат на финансиските менаџери да најдат некој баланс помеѓу профитабилноста која што би ја остварили и ризикот кој што тие би го презеле. Како што веќе кажав, јавните финансии се уште се нарекуваат и владени финансии. Тие се однесуваат на
јавните приходи, јавните расходи и листите они активности кои што се поврзани со активностите на државата. Откако ги дадовме основните термини на тоа што представуваат финансиите, можеме да кажеме дека всушност и тие се една од најстарата дисциплина на економската наука, иако како термин не биле познати како такви, меѓутоа денес тие представуваат основа за економски развој и раст, не само за физичките лица, не само за правните, не само за државите, меѓутоа на едно глобално ниво. Е сега, зошто е потребно разбирање на финансиите? Затоа што со детално разбирање на самиот концепт, поим и суштината на финансиите, тоа помага, еве, например, на вас, како идни предприемачи, да избегнете несакани проблеми или некои несакани ефекти како резултат, например, на вашето работење. Односно, со самото разбирање на финансиите, самиот предприемач или веќе човек кој што раководи некоја фирма, ќе биде помалку склон кон грешки. Понатаму тоа овозможува разбирање на бизнисот со неговата целосна финансиска слика. А кога еден менеджер на една компанија или еден предприемач ќе има јасна слика за тоа кои се неговите трошоци, кои се неговите расходи, приходи, неговата даночна позиција и така натаму, ќе биде поспособен да донесува многу подобри одлуки. Како што кажавме, значи тоа ја олеснува свесноста за даночната позиција во која што се наоѓа, овозможува носење на информирани одлуки, подобро управување и следење на готовинскиот тек, дали имаме нели прилив или одлив на готовина и така натаму. За сето тоа нели се има и посебни извештаи кои се изработуваат, меѓутоа сега тоа не е тема на разговор. И на крај тоа подразбира подобро разбирање на самите финансиски импликации. Дадовме еден осврт за тоа што се финансиите, зошто се важни тие. Меѓутоа, имајќи во предвид дека ова е глобална недела на предприемништвото, сега малку подетално ќе се фокусираме за поврзаноста на финансиите и самите предприемачи. Односно, тоа е така наречен термин финансиска писменост за предприемачите. Како што можете да видите на самиот слайд, самата дефиниција за финансиска писменост на предприемачите гласи дека тоа представува комбинација на свесност, знаење, вештина, став и однесување, кои што се необходни за да се донесат здрави финансиски одлуки и на крајот да се постигне индивидуална финансиска благосостојба. Секој предприемач, тој подлежи на донесување на сложени деловни одлуки. Било каква одлука да се носи, со себе има своји предности и недостатоци и носи своји ризици. Според ACCA, во контекст на оваа финансиска писменост на предприемачите, финансиите помагаат да се прави, тука се овозможува да се прави разлика помеѓу личните и деловните финансии. Самиот предприемач треба да биде компетентен купувач на финансиските услуги, односно да ги разбира сите финансиски производи, трошоците, како и ризиците кои што одат со нив. Понатаму да се предвидат идните финансиски потреби на бизнисот според алтернативните сценарија, да се проценат ризиците на кои што е изложен сега или би бил изложен самиот бизнис и да се креира одговор на таквите прашања или таквите импликации. Понатаму да се разбере процесот на одлучување на давателите на финансии и на тој начин да се цени како бизнисот може да стане кредитоспособен и да биде подготвен за понатамошни инвестиции. Исто така потребно е да се поврзат и финансиските потреби на бизнисот со регулаторната како и финансиската рамка на земјата во која што нели тој бизнис веќе постои или би започнал. Е сега, тука ќе дадеме едно објаснување за тоа што представува предприемачко финансиско планирање и зошто е тоа важно. Како прв чекор, кога имате идеја, морате да имате некаков финансиски план. Или тоа подразбира проценка на количината и на времето на пари кои што ви се потребни за започнување на вашиот бизнес. Откако ќе го остварите тој прв чекор или ќе го имате имплементирано вашиот финансиски план, потребно е да имате одговор на неколку клучни прашања.
И аз ги класифицирав како четири најважни клучни прашања, кои што секој предприемач би требало да има одговор на нив, за да може понатаму да стреми кон наредните фази, односно кон постигнување на успех. Доколку има одговор на прашањето, дали вреди да се инвестира време и пари во овој бизнес? Понатаму, кога ќе имам прилив на готовина и дали овој бизнес ќе биде профитабилен? Кои се шансите некој да успее пред јас да ја имплементирам идејата? Во смисла, например, доколку се двоумите пред нешто да започнете или нешто ве спречува веднаш да ја реализирате вашата идеја, може би некој кој што има поголема храброст или веќе кој што има изработен добар финансиски план, би ве преварил во донесување на таквата одлука. И како последно прашање е дали имате анализа на сценаријото и така наречен план Б, во случај доколку план А не успее. Кога ќе се има одговор на сите овие четири прашања, можеме да кажеме дека сега одиме кон следниот чекор, а тоа е на кој начин јас ќе го финансирам, јас ќе ја финансирам мојата идеја. Откако ќе ги имаме сите овие три чекори сумирани и кога ќе имаме јасна слика за тоа како да ги оствариме нив, можеме да кажеме дека успехот би бил неминовен. Понатаму, кога имате некоја идеја или кога ќе имате некој проект кој што сакате да го реализирате, потребно е да извршите евалуација на тој проект. Имајќи во предвид дека зборуваме од аспект на финансиите, ќе зборуваме всушност тука за финансиска евалуација на проектот или идејата која што ја имате. Таквата финансиска евалуација всушност покажува дали проектот ќе придонесе за креирање на успешен бизнес или ќе ги исцрпи вашите ресурси, вашето време и енергија. Постојат и неколку техники и начини на кои што може да се направи таквата финансиска анализа, меѓутоа сепак за сето тоа потребно е финансиско знаење. Најдобар начин за да го стекнете финансиското знаење и познавање е токму преку, пример, студирање на економски факултет и усовршување понатаму во понатамошните чекори, за да можете да имате целосна слика за тоа што представуваат тие. Чекорите кои што ги имаме во финансиската евалуација на еден таков проект подразбира поставување на цели, што сакате да постигнете или која е вашата идеја што сакате да ја реализирате, финансирањето или како ќе ја финансирате вашата идеја, готовинскиот тек или кога ќе имате првични приливи на средства како резултат на имплементирање на вашата идеја и на крајот имате евалуација или проценка за тоа дали вашата идеја или проект е успешен. Сега одиме малку по-конкретно, односно кои се начините на финансирање на стартапи или на нови бизнеси. Постојат два, или јас ги класифицирав, заедно со професорката Марија, ги класифициравме на два типа, на традиционален начин и иновативен начин. Понатаму ќе дадеме подетална анализа за секој од нив и ќе видите зошто токму и како такви се класифицирани. Меѓутоа, сепак, во било кој бизнес или во било која компанија мора да постои и тесна поврзаност и синхронизација на менеджерските како и на финансиските активности. Бидејќи на тој начин ќе еден предприемач или еден бизнес собственик ќе успее да креира добар финансиски план, ќе успее да најде начин како да ги собере средствата и понатаму како да ги искористи тие средства. Сега одиме на традиционалниот начин на финансирање. Уорен Бафет, сигурно сте слушнале за него, е еден од најдобрите инвеститори во историјата на финансиите. И тој вели, "You don't need to be a rocket scientist, investing is not a game where the guy with 160 IQ beats the guy with 130. Што значи дека секој може да преземе иницијатива за инвестирање, меѓутоа за тоа е потребна само храброст, а не надпросечна интелигенција. Од областа на традиционалниот начин на финансирање ги класифициравме на три типа, односно за сите нас најпознати се банките, односно кредитите. Понатаму го имаме само финансирањето и берзата, односно тука можеме да имаме финансирање преку акции, обврзници, фьючерси. Е сега, што е само финансирање? Само финансирање или уште позната термин како bootstrapping е развивање на идејата преку користење на
собствени ресурси. Тука, како што гледате, имам прикажано примери на две компании, кои што сега се успешни, милионски бизнеси, и кои што почнале токму како резултат на самофинансирање или bootstrapping. Тоа е GitHub, технолошка компанија, и Spanx, компанија за облека. Кои се предностите и недостатоците на ваквиот начин на финансирање? Предноста е тоа што ги користите вашите средства и имате целосна собственост во бизнисот кој што го започнувате. Ви дава поголема контрола, и исто така имате ограничен долг, имајќи во предвид дека тоа се нели ваши пари. Меѓутоа, сепак постојат и недостатоци, а тие недостатоци може да бидат финансиски ризик, имате помал кредибилитет, и поспор раст. Бидејќи во многу случаи кога се започнува со самофинансирање, тие средства кои што ги имате вообичаено се малку поограничени во споредба на пример доколку бизнисот би го започнале со земање на кредит. И токму таквите овие фактори всушност и придонесуваат ваквиот начин на финансирање да има свои добри, меѓутоа и свои лоши страни. Како главни совети кои што може да се применат доколку се користи ваквиот начин на финансирање е треба да секој предприемач да знае каде да ги намали трошоците. Понатаму да се гради тој network или connections with people, она што вчера го зборувавме, да се стекнуваат нови познанства, бидејќи не знаете кој со кого понатаму може да ве запознае и како може да ви помогне во вашата работа. Секогаш имајте, иако тоа не е толку лесно и едноставно, меѓутоа секогаш треба да се има план Б или бекап план. И пробајте да најдете начин на кој што ќе го ограничите ризикот. Некои сметаат дека некогаш е добро да се оди при ваквиот начин на финансирање да се оди all in, меѓутоа некои критичари сметаат дека подобро е секогаш оставите нешто на страна, бидејќи не знаете дали вашата идеја ќе биде успешна. Тоа е за самофинансирањето. Е, сега тука ќе зборуваме за акции, обврзници и фьючерси. Исто така, секој од нив има своји предности и недостатоци. Кај акциите, главните предности се тоа што тие може да имаат повисоки приноси. Имаме исплата на дивиденди, сепак тоа е на политика на самата нели компанија. Недостатоци се тоа што имаме голема волатилност на цените и некогаш нели не може тие да се предвидат и немаме загарантиран поврат. Наспроти нив ги имаме обврзниците, исто така и тие со своји предности и недостатоци. Како главни предности се тоа што тие имаат помала флуктуација на цените во споредба со акциите. Со нив се обезбедува ниво на стабилност на приходите и тука имаме малку поголема ликвидност, например, во споредба со другите начини на финансирање. Главните недостатоци се тоа што тие имаат помали приноси, доколку се споредат со акциите. И исто така, нивните цени опаѓаат тогаш кога каматните стапки се зголемуваат и нели имаме обратна ситуација, кога цените растат, кога каматните стапки се намалуваат. Меѓутоа, за да можеме нели да ги разбереме, сепак тука е потребно малку подетално финансиско знаење и разбирање на овие термини и оваа терминологија. Фьючерсите исто така ти имаат своји предности и недостатоци, односно можеме да кажеме дека со нив имаме лесно одредување на цените, висока ликвидност и заштитуваат од некој иден потенцијален ризик. Меѓутоа, сепак, како главен недостаток, можеме да го кажеме фактот што при ваквиот начин ние немаме контрола на идните настани, всушност не знаеме што би се случило. И тоа е еден од, и затоа го ставив како прв ризик или недостаток кој што го носат фьючерсите. Исто така, тие подлежат на голема волатилност и флуктуација на цените. Исто така, како главен недостаток е тоа што има намалување на цените со приближување на датумот на истекување нели на самиот договор. Понатаму, оно што ни е најпознато на сите нас и оно што најмногу се користи тука кај нас во Македонија е користењето на кредити преку банките. Едно од, иако секој кредит нели не може да има некои посебни предности или позитивни страни, бидејќи на крајот сепак морате да го исплатите и да платите и камата на сето тоа, меѓутоа, еве како
предности споредбено со другите начини на финансирање е тоа што имате точно определен период на исплата. И знаете, например, колка е вашата главница која што треба да исплакате на месечно ниво или пак каматата, и на тој начин, например, би ги планирале вашите приливи на средства, како ќе ги користите. Како други предности е тоа што има поврзано со животниот век на самата опрема. Постојат и различни услови на исплата, например, можете најпрво да исплатите каматата, па на крајот главницата, или пак истовремено да плаќате и камата и главница. Тоа е, нели, сепак ствар на договор помеѓу самата банка и самата компанија. Сметам како најголема предност е тоа што не давате удел во компанијата, меѓутоа негативна страна е што вообичаено тука имаме хипотекарна задолженост, што на некој начин тоа представува, може би не е официјално удел во компанијата, меѓутоа не е ваше додека не го исплатите кредитот. Предноста е тоа што имаме можност за фиксни каматни стапки. Вообичаено, кога е нов бизнис, фиксна е каматната стапка во првите години, меѓутоа понатаму нели имаат и каматна стапка која се менува, меѓутоа за веќе поставените бизниси, вообичаено фиксната каматна стапка се задржува. Исто така, предност е тоа што имате само провизија на почетокот, односно тоа е така наречена провизија за апликација за тој кредит, и немате некои дополнителни непланирани трошоци во текот на периодот на исплата на кредитот. Недостатоци е тоа што тие не се флексибилни, имате утврдена рата која што треба да ја плаќате на месечно ниво, и тоа е тоа. Понатаму тоа не можете да го менувате, се додека нели не го исплатите. Исто така, нели имаме проблеми при ненавремена отплата, односно ако имате имот или опрема која што ви е хипотекарно задолжена, доколку не ги исплакете навремено ратите, во тој случај ризикот се зголемува, односно, например, може да ви биде одземена или опремата, или имотот кој што сте го дале како хипотека или како гаранција. Недостатоци се доколку има варијабилна каматна стапка и доколку се менува, например, доколку на почетокот ви е некоја утврдена фиксна, меѓутоа потоа ако се зголеми, тоа би представувало проблем за па и за ликвидноста, како и за финансиската ситуација во која што се наоѓа компанијата. Недостатоци е тоа што доколку немате прилив на средства, имате ризик од неисплата на самите месечни рати. И како последен главен недостаток е тоа што вообичаено тие имаат и малку подолг рок на исплата, бидејќи, имајќи во предвид дека кога се започнуваат нови бизниси, најчесто се земаат малку поголеми кредити или тие се долгорочни кредити, тогаш нивниот рок на исплата е многу поголем во споредба со краткорочните, кои што најчесто се земаат за обратни средства. Сега одиме на иновативниот начин на финансирање, или ова е малку поинтересно во споредба со традиционалниот. Еве тука повторно имаме една изрека од Роберт Кијосаки, кој што вели: "You don't achieve success by taking it easy or working on it later. You achieve it through persistence and hard work." За било што да се работи, потребна е јасна слика, јасна идеја и многу напорна работа. Како начини на кои што може да се финансира, ги имаме pre-sale, venture capitalists, грантови, креативен ум, криптовалути или така наречени angel investors, или пронајдете ангел. Што се venture capitalists? Тука се пишани со англиски термини, бидејќи многу подобро звучат, бидејќи кај нас немаме баш таква некоја терминологија. Тоа означува приватен инвеститор кој што обезбедува капитал на компаниите со висок, кој што имаат висок потенцијал за развој и за понатамошен успех, меѓутоа како главен недостаток е тоа што тие ќе имаат удел во вашиот бизнес. Ваквите venture capitalists најчесто финансираат такви стартап потфати, или финансираат и поддржуваат мали компании
кои што сакаа да се прошират, меѓутоа немаат пристап до пазарот на акции. Еве, например, доколку имате некоја идеја, имајќи во предвид дека нели зборуваме за предприемништво, ова е еден од начините на кој што може да се финансира еден стартап бизнес. Предности и недостатоци, значи парите се ваши да ги задржите, понатаму овозможува брз раст на компанијата, бидејќи средствата директно се инвестираат во оно што го имате како идеја. Голема предност е тоа што го зборуваме како нетворкинг или конекција со други луѓе, е тоа што ваквите venture capitalists можат лесно да ве поврзат со луѓе кои што понатаму би ви помогнале во вашиот бизнес. Како што кажав, главен недостаток е тоа што инвеститорот има удел во вашата компанија и вашата компанија не е 100% ваша. Понатаму, може би ќе се инвестираат средствата, меѓутоа компанијата не би имала можност за потенцијален раст. И како последен недостаток е тоа што собирањето на парични средства може да представува еден доста напорен процес. Е сега, пресейл или кај нас како можеме да го кажеме како авансно плаќање е активности за генерирање на приходи како резултат на кој однапред добивате средства кои што се неопходни за да произведете некој производ или да креирате некоја услуга пред вие да го доставите тој производ или услуга. Авансното плаќање се нели прави со секако со потпишување на договор, може да биде дека во наредната на пример година од денот на потпишување вие ќе го обезбедувате клиентот кој што ви ги обезбедил средствата со некој вид на производ или ќе му нудите некоја услуга. Начини на кои што може да потикнете интерес за вашиот потенцијален производ или услуга е доколку да најдете некој кој што прв ќе дознае за вашата идеја и некој кој што навистина би бил заинтересиран да го финансира самото производство на вашиот производ или да ја финансира вашата идеја. Понатаму, понудете му го тој производ или услуга по некоја одлична цена која што е многу конкурентна и каде што не би можел да ја најде на друго место на пазарот. Понудите некои ексклузивни услови на договорот. Например, целата сума не мора да биде исплатена веднаш, 50% нека биде првиот месец, а наредните 50%, например, распределите ги во наредните 60 до 90 ден. Понудите му дополнителни бесплатни услуги, например, доколку се договорите за некој производ, доколку се договорите на одредена количина, гарантирајте му дека или понудете му како нешто гратис од тој производ или услуга. И на крајот можете да понудите различни други бонуси и активности, сепак нели тоа е на креација на самиот предприемач. Грантови. Грантовите се многу добар начин на финансирање на бизнисите. Тоа е особено многу од помош за малите компании, бидејќи тоа представува фиксна сума на пари кои што најчесто ја доделуваат владените институции, различни фондови, например, кај нас конкретно во Македонија на Европската Унија, или пак на било каква некоја друга организација. Како најчест пример на организација која што нуди грантови кај нас во Македонија, може би сте слушнале, Фондот за иновации и технолошки развој. Тука, кога се всушност доделуваат грантови, се даваат на бизниси под услов тие да исполнуваат некои одредени критериуми, како што најчесто како услов стои да се обезбеди повисока стапка на вработеност или по завршувањето на проектот, например, да имате зголемување за некој процент од бројот на вработените, да имате поголеми, пример, приходи и така натаму. Типови на грантови, значи има обшти оперативни грантови, грантови за некоја програма или проект, но понатаму грантови за градење на капацитети и капитални грантови. Предностите е тоа што тие представуваат бесплатни пари,
Меѓутоа, за да ги добиете, навистина, при изработката на таков проект може да биде многу сложен и обемен процес, имајќи во предвид дека треба да имате теоретски дел, објаснување на вашата идеја, понатаму да изработите финансиски план, буџет на проектот, проекции како би било во наредните 5 години. Барем така функционира издавањето на грантови и аплицирањето кај Фондот за иновација. Тоа го кажувам од лично искуство. Предности е тоа што имате достапни информации. Тоа лесно можете да најдете кој нуди грантови, колку нуди грантови и како да аплицирате за таквите грантови. Меѓутоа, недостаток е што вие можеби ќе аплицирате, ќе ви одземе многу време, а на крајот нема да го добиете. Waterfall effect, или тоа е кога еднаш ќе добиете таков грант, и кога еднаш успешно ќе реализирате некој проект, многу се поголеми шансите дека истата таа организација утре повторно би ве одбрала вас, бидејќи знае дека со вас, например, како компанија, вреди да се работи. Стекнувате и поголем кредибилитет, односно, вообичаено, например, се функционира каде што доколку добиете некој грант, должни сте да објавите на вашата официјална веб страна, на тој начин што самата организација би се промовирала. Меѓутоа и тоа за вас креира некаков кредибилитет, бидејќи пред очите на јавноста, вие покажувате дека навистина сте доследна компанија, каде што нели добивате средства од некако вид на владина или невладина организација во форма на грантови. Недостатоци е тоа што имате несигурно обновување. Кажавме нели што е waterfall effect, меѓутоа тоа не мора да е така. Ако сте добиле сега, не значи дека при следниот конкурс повторно вие ќе бидете изберени. No strings attached. Всушност имаме тука strings attached, тоа значи дека кога подпишувате на пример договори, често има многу членови кои што ве обврзуваат што се вие треба да исполните во наредните пример 2, 3 или 5 години. На пример, IPART програмите, не знам дали сте слушнале, тие имаат многу strings attached, односно на пример обврзани сте да ги чувате документите 5 години. И доколку ви дојде контрола, а ги немате сите документи, а средствата ви били исплатени, може да ви ги побараат назад. Понатаму, како вид на strings attached е тоа што ве обврзува да го одржите нивото на вработени, да биде исто, да имате барем, ако немате, не го одржите нивото на профит исто, барем да можете малку да го нели изголемувате. И тоа е начинот на кој што всушност функционираат таквите грантови. Креативен ум. Тука немаме некој конкретен начин преку кој што нели можеме да финансираме бизнис, меѓутоа понекогаш е потребно само да размислувате надвор од кутијата или thinking out of the box. Треба да имате добра стратегија, добар бизнис модел и да бидете способни да носите одлуки. Бидејќи ако имате добра стратегија и бизнис модел, а не сте личност која може да донесува одлуки, во тој случај тоа би покажало дека на пример идејата не би ви се реализирала. Меѓутоа за ништо нема правило. Пронајдете ангел или angel investors. Ваквите инвеститори се поединци кои што нудат финансирање на ветувачки стартап компании. Еве уште еден начин на кој што може да се финансираат стартап бизнисите, во замена за дел од бизнисот, обично во форма на капитал или на авторски права. Предностите е тоа што тие имаат мрежа на инвеститори и може да ви помогнат да пронајдете некои други инвеститори кои што би финансирале. Понатаму, тие се добро упатени во развојот на бизнисот и имаат добра предвидливост. Ваквите инвеститори вообичаено може да ја проценат вредноста на инвестицијата која што ја правите и тие може да проценат дали тоа би било успешно или не. Недостатоци е тоа што парите не се на заем, тие имаат удел во вашата компанија. Споредбено со грантовите, например, тука немаме strings attached или немаме некои дополнителни... Да? Би сакал да прашам, која е разликата помеѓу бизнес ангелите и venture capitalists? Па разликата е тоа што, например,
бизнес ангелите се најчесто поединци, а например кај венчур капиталист тоа се и повеќе тие функционираат како организации или институции кои што инвестираат. Слечно и нелечно. Концептот е исти, меѓутоа тоа е главната разлика. Како последен недостаток е тоа што немате, како што кажавме, немате контрола на фирмата, меѓутоа сепак може да имате раст, а од тој раст сепак нели тој ангел инвеститор ќе има заработка. Е сега, како најнов начин на финансирање се криптовалутите, односно тоа представува дигитално средство кое што е дизајнирано да работи како медиум за размена кој што ги користи криптографските функции како целина со цел да да се обезбедат нели и да се извршат таквите финансиски трансакции. Веќе во некои држави, например, криптовалутите може да се користат за да се вршат трансакции. Веќе во Париз, например, има ресторани кои што функционираат на овој начин и може да се врши плакење со криптовалути. Начинот на кој што можете да работите или да имате некој прилив на средства преку тргување со криптовалути е доколку користите некоја крипто или блокчейн платформа. Едни од најголемите и најпознатите се CoinMama, Binance, BlockFi, Coinbase и eToro. Можеме да кажеме дека market capitalization на криптовалутите изнесува некаде над 3 трилиони долари. Како што беше изјавил пред една недела на BBC, собственикот на Binance вели, мислиме дека тоа ќе биде... Тој всушност е уверен дека тоа ќе биде иднината на плаќањето, меѓутоа како мал недостаток е тоа што моментално само 400 милиони луѓе работат и тргуваат со криптовалутите, тоа би представувало некаде околу 4 до 5% од светската популација. Ова го кажувам бидејќи многу го споредуваат со подемот на интернетот, меѓутоа некои велат кога интернетот нели беше воведен, многу голем процент од светската популација одма го примени, а тука имаме само 5%, меѓутоа тоа нели остава дополнително да видиме како ќе се одвива. Па јас мислам, се извинувам што ќе вклучам во дискусијата, меѓутоа мислам дека не зема тако замав употребата на криптовалутите заради тоа што голем број, речи си во сите земји, ретки се земјите каде што има регулаторна рамка. Е, да земеме Македонија, неколку пати, факт е дека голем дел, некој од населението се има веќе приклучено да купува и да инвестира во криптовалути, меѓутоа и од Народна банка, и од Министерство за финансии, министерот конкретно имаше јавне објави дека тоа е нерегулиран начин на инвестирање, ризиците се големи и така натаму. И се чувствува тој недостаток од регулаторна рамка да. За да се охрабрат луѓето, за да се вклучат во инвестирање. Да, професорке, меѓутоа пред два дена излиза официјална листа за најбогатите млади предприемачи. Интересно е дека во листата 80% се лица кои што инвестираат во овие криптовалути. Значи постојат лица кои што го се приемчиви кон ризикот, значи ние од областта на образованието ги делиме на приемчиви и аверзни кон ризикот и овие приемчивите го користат токму моментот дека станува збор за инструменти кои што билдаат на цена благодарение на таа моментална нерегулираност и така 80% од нив се на листата на најбогатите луѓе во светот, останатите 20% се повторно луѓе кои што припаѓаат на информатичката технологија, тоа се Марк Цукерберг, кој што е наговестен како сениор, бидејќи тој веќе се смета за возрасен, и останатите негови соработници. Значи, ова е некоја област во која што гледаме светла иднина, која што нормално ние пак повозрасните, кои што ги учиме економските аспекти на функционирање, знаеме каде лежат страшните точки и наше е вас да ве научиме каде треба да внимавате и нешто. Ја тука би сакала да додадам нешто. Еве, например, Русија вообичаено е малку... има некои контроверзни политики, да кажеме, меѓутоа не навлегуваме во тоа. Конкретно тие беа
против криптовалутите и беа изявили како дека тоа е само еден голем бабл, или како да го преведам на англиски, да, кај што ќе експлодира и джабе инвестирате таму кога нема да имате никаква добивка. Меѓутоа, всушност оно што го креира Етериумот е со руско потекло и моментално русите, тој беше повикан од страна на и на председателот како и на министерот за финансии. И тие сега размислуваат тоа да воведат регулатива за криптовалутите, односно да креираат една руска криптовалута, бидејќи тие сакат нели секако да ја срушат вредноста на долар. Јас како некој што се занимава со криптовалута уште пред 7 месеци, можам да кажам оти безнадоварзам на професорките. Да, криптовалутите моментално не се регулирани, но тоа не значи дека се забранети. Да. Значи, они се дозволени, само нерегулирани. Немаме никаде гаранција дека нема да ги загубиме средствата. Маркетот на криптовалута е много волатилен. Значи, со огромна проценти се менува. Значи, може дневно да стигне до 20%. Значи, зголемување или намалување. Криптовалута е добро, што точно пред веќе 2020-та беше нов почеток на ерата на технологијата, каде што многу беа онлайн дома и како што вие кажате, основач на Етериум Виталик Бутерин, иначе, тој има многу јак тим за него, сега ќе почне новата технологија, Етериум 2.0, тоа што ќе биде многу различна, која има многу мали провизии. Доброто исто во криптовалутата е што никој не знае ние колку имаме или од каде ни се тие пари. Пример, нели кој се задолжиме во банка, ако не го вратиме кредитот, нели не взимаат нешто што е во наша собственост. Да. Ако и криптовалутите, никој не знае колку имаме криптовалут и да дознаат не може да ни го вземат. Значи, ние можеме да се задолжиме и банката да не знае дека ние поседуваме криптовалут. Добро е што нема ни провизија, значи транзакцијата се вршат од како јас со некој директно. Значи, не оди тоа се преку банка или они да знаат колку, току се оди преку адреса. Криптовалутите се чуваат во така наречени волети, новчаници, кои што многу тешко да се пробиат, приватен клуч, иначе 12 зборови. Никој не може да ни влезе, треба голема верификација, кое што тешко е да се помине и многу се заштитени моментално. А јас верувам оти оваа година имаме дури 2-3 години да почнеме со криптовалути, дека ти има огромен успех. Значи, се дига со пред 10 години да сме имали 100 долари во биткоин, сега вредат над 10 милиони долари. И тоа, и маркетот е много ликвиден. Значи, ликвидност е много нагорен ниво. Што сте по-познати криптовалути? Нормално има около 70 криптовалути. Меѓутоа, тоа е предноста сега, бидејќи и некои велат инвестирате во оние криптовалути што како мим ги пласираат на да, голем ризик, меѓутоа еве Dogecoin беше еден таков вид на криптовалута, каде што Виталик има инвестирано 25.000 долари и тоа го направи во 4,5 милионски профит. Но како што кажав, тие што се помали со помала капитализација се многу по-волатилни и јас сакам да го искористам моментот на вашата заинтересираност за криптовалутите и искрено се надевам дека еден ден ќе ни бидете студенти, за да можеме да дискутираме колку станува збор за океан. Значи, не зборуваме за поток, не зборуваме за езеро, зборуваме за океан. Криптовалутите, го спомнате Етериум 2.0 и нешто што е нов момент. Зошто преминува во фаза на 2.0? Тука имате една емисија на или создавање на валута, дали таа валута ќе имате во физичка форма, во рација или во електронска форма, независно. Имате момент на креирање на валута, имате момент кога треба да кажете до тука е доста и таа количина е доволна, исто како што се дешава и со постојните валути, валута како долар, фијат валутите, значи долар, евро, денар,
често младите или децата го пустуват прашенето, па ако нема пари, защо Централната банка не печат пари? Защо не печат и они, кои што се економисти, знаат защо не печат и тоа повлекува много други импликации и проблеми. И затоа велам само збор за океан. А јас ве мотивирам да користите предност и фактот што малку луѓе тргуваат, меѓутоа не со абсолютна и комплетна доверба. Поентата дека не се регулирани не значи недозволеност, туку значи можно загубење на траг. Економистите и фелата на економистите, заради тоа што знаат дека финансиските системи еволуираат, сме имале време кога сме разменувале, сме трампале производ за производ, да денес зборуваме за електронски пари и еволите. И тоа е нормално финансискиот систем да еволуира, да расте тој систем. И економистите влебаат надеж и јас лично мислам дека од криптовалутите нема назад. Кога ќе зборувате со информатичарите и тие кои што стојат во позадина на тај електронски трансфер на податоци, бидејќи во суштина тие пари не се ништо друго, туку вие пренесувате податок дека во вашиот волет легнала таа количина на пари, се още негуваа доза надвнимателност и не така лесно се опушта, токму од аспектот дека може да се случи трагата во даден момент, ако некој сака да ја избрише, да ја избрише. Значи, пак ќе кажам, јас како професор по финанси, кажувам, кажав и на почеток, учете, па заработувајте. Значи, информирајте се за оно во што влегувате и не престанувате да чите. Ви сакам само още едно прашање, мислам за сите што сме тука. Дали ја знаете најголемата предност на криптовалута? Еве и вие, професор. Значи, најголема предност, можете вие да ја кажете, па да дискутираме дали ја прифакаме или не. Најголемата предност на криптовалута е што се лимитирани, сите се со лимит. А знаете ли зошто? Мислам, економистите знаат, сигурно вие знаете повеќе од мен. Тоа е поради инфлацијата. Значи, они се лимитирани. И никогаш нема криптовалута да имат инфлација. Па достигне некоја цена, таа цена, вредноста, внатрешната вредност, никогаш нема да се смени. Да, меѓутоа ќе се смени вредноста на Етериумот. Го спомнавте Етериумот 2.0 и неговиот раст, кажавме, нели, веќе кога... Што значи Етериум 2.0? Значи моментот кога ќе престане можноста да се копа, а се тргува со нив. Значи, тој простор па веќе отворен во вътрешно. Да. И сега јас ще да зададам. Превизорски истакова аспект, веројатно најголем дел од вас знаат, дека пред неколку години, не помнам, веќе од што секој ден стануват, настануват промени во системите, државата, нашата, воведе ЕПДД систем или апликација, на која што секој граѓанин, кој што работил, треба да пријави дека заработил пари и на тие пари да се платат данок. И јас верувам дека ќе се охрабри државата и ќе донесе, кога тогаш, може би не веднаш, меѓутоа ќе донесе регулатива за криптовалутите, не за друго, заради личниот интерес на државата, да си го, да се доискажа, да си го полни буџетот. Велите, никој не знае, меѓутоа тоа што никој не знае колку вие имате и колку сте продале, купиле и заработиле, не ве ослободува од обврската, фигуративно се изразувам со вие, мислам на сите, не го ослободува граѓанинот од обврската да го пријави тој приход и после пријавувањето нормално да добие решение за да плати данок на тој приход. Топло препорачувам на сите, за мирно да спијат, пријави се на државата, па мирно спи. Да знаеме дека на никој ништо не му должеме и кој ќе ми тропне некој на вратата, во 12, кој е во 3 ноке, да знаеме дека пријател ми иде, а не некој да не да ни ставе да свире меклави, лисици на ратите. Така да, значи, кога тогаш ќе дојде таа регулатива, баш заради тој аспект, да се прибират на време, заради тоа што потврдувањето на ЕПДД е до 31 мај наредната за предходната година.
А ако е регулирано, е регулирана материја, тргувањето, банкот може веднаш државата да го наплати и затоа ќе дојде до регулација. А инаку од аспект на, на тоа колку се сигурни и безбедни, значи баш беше не е регулирано, па си земаа за слово да институциите да поменат или да, да го информираат населението дека представува сива зона, нерегулирана зона и постојат ризици. Меѓутоа праксата и наука и теоријата и праксата покажува дека кој ќе се врати пак на тоа, кој презема на ризик, може и се да изгуби, меѓутоа може и многу да добие. И така да ќе се движи светот, како што рече професорката Натаго. Нема враќање на тоа, бавно, меѓутоа се движи. И ако бавно беше во, рековте вие, колку $100, па сега колку милиарди, значи, не е толку бавен дека тој процес, како што сега взема замо, меѓутоа ќе дојде до регулација кога тоа. Професор, ќе само да не ги задржам, не би имам презентација. Да, ако мислам дека е интересно да ви зададете. Би сакал само уште нешто да ви кажам за тоа. Иначе регулирано, значи, кога стигнат парите на вашата трансакцијска сметка, они веќе порано беше после да се плаќа данок, ама сега директно УЈП си го взима своја, се плаќа 10% персонални данок. Ама тука е добро што немате данок на добивка. Дека они не знаат која е добивка. Они само ги знаат парите што стигнуваат на сметка. И они си ги взимаат 10%. От тие 10% не може. И исто во банка, вие си имам разберете, доаѓаат со негде шифра. Шифрата, не ја знам како, иначе шифрата се води како пратени пари од странство. И тоа се јас колушто знам. Иначе 10% данок, само да банка се взима, да, персонална, секакви пари ја се взима. Не, значи само персоналниот, еве, рекол се некој купил за $100, сега се милиарди. И тоа е разлика, е остарена капитална добивка. Да, но они не знаат. И од голем интерес на, од... Треба сам Греганиров да пријави. Од голем интерес на државата е да земе плюс 10% на тие пари. И плюс акомтација за наредна година и тоа си било... И да сладиш. Ама, нели, кешки да заработуваме, за да има и за државата, за да се финансират јавните домови и да се подобрува квалитетот на живење во државата. Од луѓето, за луѓето, на луѓето. Така. Да. Много е убаво кога дадеме личен придонес за колективно добро. Мила, малку се озори. Мила имаше право, бидејќи кога креиравме презентацијата, кога стасовме за делот криптовалути, и скоментира само тука сигурно ќе има прашање, и да. Беше во право. Конкретно, например, ти која страна ја користиш? Binance. И јас. И волетот Exodus. Добро, тука ќе видиме примери на личности кои што успеале, а започнале од нула. Дали некој од вас ги познава? Ајде. Добро. Јас се извинувам, може малце на кратко само да се вратиме за за криптовалутите. Златко не го слушаме. Не знам зошто немаш микрофон. Има фонија, не е во ред. Добро, сега предпоставам, изгаси се таму што треба. Значи, темата за криптовалути е многу широка. Почнавме на тема што е многу интересна. Може би треба цел семинар да организираме на таа тема. Јас само ќе прашам, еве, пошто имаме некои што се залагаат за регулација. Тоа ги плаши најмногу државите. Илон Маск најави дека Dogecoin ќе го качи буквално и фигуративно на месечината. И сега е прашање за професорката Јанка, што ако мојот Dogecoin волет се наоѓа на месечината, која држава ќе го регулира тој и на кого јас ќе плакам данок како капиталната добивка расте? Тоа е она што, реков, најмногу ги плаши државите и затоа не ни знаат како да го регулираат, а една од причините зашто носи револуција блокчейн технологијата е и таа. После ќе се вклучам пак, меѓутоа сега предпоставам дека скоро треба пауза да следи за сите што се таму. Треба микрофон да уклучите, предпоставам, не знам дали се уште одам во сала. А
граѓанин од како не? Тази дано. Нормално во земјата во која што живее, меѓутоа дилемата останува што со тие што имат двојно, тројно, пето, тројно, пето, да. Пето државјанство. Значи, дефинитивно треба да изберат. Јас би ја избрала родната земја. Професор Киначе, јас да кажам ушо. Вие што кажавте за долар. Моја мислење е, нема по-лоша валута од долар. А друга ми е поентата на и на неговата конотација, таа се однесува на тоа дека ќе дојде моментот кога ќе војуваат тие валутите и криптовалутите. Да, имате луѓе кои што држат добра количина на пари во тие валути, независно дали е долар, дали е евро, дали е јен, а имате луѓе кои што инвестирале во нив и кои што се грижат за нив како за своји деца. Да. А не велам дека кој ќе биде победникот во војната, меѓутоа ќе има конкурентни битки. Добро да се вратиме кај да. Го каже Сундар Пичај, CEO на Google. Дали го знаете Хауард Шулц? Тоа е основачот на Starbucks. Кој исто така има започнато од нула. Ја имаме J.K. Rowling, авторката на Хари Потер, кај што имаше нели многу големи неуспеси и беше одбиена од многу издавачки куки, може би десетина пати, за да минат многу години и да дојде ред да сега е една од најплатените писатели на денешницата. Дали ги знаете Угур Сахин и Озлем, тие се креаторите на вакцината Pfizer. Тие се брачен пар, научници, кои што успеа да направат револуција во медицината во 21. век, со корона кризата. Исто и нашиот универзитет е, ќе го земеме како институција, не како личност, која што исто така има започнато од нула и сега представуваме втор најголем универзитет во државата. Ја само уште да додадам, Мила, прекрасни примери, сакам да го споделам, може сте слушнале за примерот Wandala Place, каде што еден студент кој што потекнува ученик си дрива, ученик кој што потекнува од многу сиромашно семејство, а сака да студира, има желба да студира, меѓутоа нема финансии да го семејството да го поддржи, измислува, ќе направам една платформа со 1 милион коцкички и секој што сака да се рекламира ќе ми плати мене 1 милион. Нормално ја продава идејата, собира милион долари и никогаш не завршува факултет. Бораката ми е, немојте да ве залажат парите, колку пари да имате, продолжете да учите, заради тоа што парите се добиват и се губат, ја знам да речам парите се само пари, не се толку вредни, колку што богатството кое што го имате во себе, знаењето, заради тоа што се може да ви пропадне, се може да ви земат во било кој ситуација, меѓутоа знаењето ви ќе остане да го имате за себе и да почнете секогаш од почетокот. И има уште една порака, заборавив да спомнам, не дека не сум имала падови, или грешки сум имала, и не е важно колку пати ќе паднеш, важно е повеќе, еден пат повеќе од колку што си паднала да станеш. Оти, ако паднам 5 пати, значи ми треба да започнам од почеток, 6 пат да станам, така? Ето така. Малко да се надоврземе со, пример, универзитетите и криптовалутите, може би, еве, ти конкретно си прочитал, Илон Маск беше изјавил, сега не знам тоа колко е точно, дека со Dogecoin ќе финансира отварање на универзитет, кој што ќе биде повеќе како технички и ќе се фокусира повеќе на, нели, на технологијата. Добро. Сега... тука имаме личности, кои што може би не почнале од нула, меѓутоа со нивниот труд и работа успеале да направат одлични бизнеси и да стекнат огромно богатство. Доналд Трамп
тој потекнува од богато семејство, меѓутоа навистина има успеано во животот, колку и да нели некои од вас да не го поддржуваат или пак некои го поддржуваат, меѓутоа сепак неговиот успех е неминовен, да достигне фаза нели да биде председател на една од најмокните држави во светот. Потоа го имаме Дитер Шварц, тој е тој всушност бил ја наследил фирмата Koch Industries, тоа исто така технолошка фирма. Меѓутоа направил да биде еден огромен мултимилионски бизнис. Ја имаме Лилијане Бетенкорт, таа е наследничка на Лореал, и Алис Валтон, која што е наследничка на најголемиот ланец на маркети Walmart, кој што нема кој нема нели во светот слушнато за тој ланец. Веќе кога сме кај институциите и кога ги зборуваме универзитетите, пример на универзитет кој што е основан 1901 година, тоа е приватен универзитет, Rockefeller University, сигурно се слушнале за семејството Rockefeller, тој се наследува од генерација на генерација, меѓутоа навистина е еден одличен универзитет кој што има многу придонесено и активно вклучен во стипендирање, во различни проекти, иновации и така натаму. Добро. И на крај одиме со Уорен Бафет, лично на мене ми е еден од омилените инвеститори, како личност кој што навистина има почнато од нула, меѓутоа еве он тој е пример како дека знаењето навистина може да ви помогне да направите успешни бизниси. Односно, неговите правила за успех велат пронајдете ја својата страст. Кога нешто силно ќе сакате, работите напорно на тоа. Еве на пример ти криптовалутите, работи напорно на тоа ако тоа е твојата страст. Не грижите се што другите мислат, бидејќи секогаш ќе има некој што ќе каже не, тоа не е добро, почекај уште малку или немаш доволно квалификации. И исто така тој вели секогаш читај или секогаш читајте, учете. Како што тој вели, секогаш го започнувам својот ден со читање на оно што се случува во светот, бидете информирани и на крај никогаш не се откажувајте. Тоа беше се. Дали има некои прашања? Сакам да кажам, Уорен Бафет бил толку како дете, мислам, насочен спрема финансиите, спрема сакам ново да стане богат. А тој ги има првите акции купено на 11 години. Да, и еден од редките економисти кој што е на листата на најбогатите луѓе, сите останати се инженери, технолози или без образование, тоа е единствениот кој што е економист. И 90% од неговото богатство што е сега е после 50-та година. Да. И еден од најголемите филантропи на денешницата. Добро, доколку немате други прашања, тоа беше се од мене.